За првпат во историјата од постоењето на општина Кривогаштани, ова населено место, како и основното училиште Манчо Матак, добиваат спортска сала. Инвестицијата чини 24 милиони денари, а средствата се обезбедени комплетно од Министерството за образование и наука. Од ова министерство велат дека за изградба на спортски сали досега имале инвестирано над 30 милиони евра. Ова е фактички 62-та веќе официјално отворена спортска сала Министерството што ја изгради и заедно со салите на агенцијата е 96-та сала која што како влада ја изградивме во изминатите неколку години. Навистина сум многу среќен затоа што ако се навратиме на период пред две години, кога дојдов во посета на општината, заедно со градоначалникот, за тоа како изгледаше училиштето Манчо Матак и целиот тој простор, а денес имате комплетно реновирано, енергетски ефикасно училиште, спортска сала, детска градинка, спортски комплекс во другиот, во позадинскиот дел, само говори за сериозноста на инвестирањето кое што и владата и општината го прават за населението на општина Кривогаштани. Тоа сѐ уште се во градба уште седум спортски сали. Очекувам до крајот на годината најголем дел од нив да се завршат, но тоа и вкупната бројка на сали да стигне на ниво над 100 или 100 спортски сали. Ние досега само имаме инвестирано во овие спортски сали околу 30 милиони евра. Спортската сала во Кривогаштани се градеше точно една година. Со оваа инвестиција значително ќе се подобри спортската инфраструктура во оваа општина, а бенефит ќе имаат сите жители на општината. Ова е втор поголем спортски комплекс, односно спортски објект што во нашата општина во последниве три години се отвара. Еден објект е повеќенаменското спортско игралиште, кое што е дело, односно инвестиција на Агенцијата за млади и спорт, и ова е вториот објект, училишната спортска сала, која што ќе ги задоволува потребите на 400 ученици од основното училиште Манчо Матак и подрачните основни училишта на истото училиште, со тоа што овој бенефит ќе го користат не само учениците од нашата општина, односно населените места кои што гравитираат околу Кривогаштани, туку и повозрасните структури, бидејќи таква е агендата, таков е планот, овие спортски објекти да ги користат сите жители во општина Кривогаштани. Според најавите, веќе била подготвена документација за изградба на спортска сала во населеното место Обршани, како и ново повеќенаменско игралиште во истото населено место.